Добър ден, драги дечене! Евен и дойден най-големият верски празник, Великден или Възкресение Христово. Символ на овој празник е еден од најубавите и најрадосните обичаи кршење со црвени јајца, каде настанува веселба и надпревар чие јајце е најсилно и што представува голема радост на сите деца. И затоа, поради овај повод, денес ќе научиме една нова песничка со наслов Великденска песна. Научете ја песничката, за да можете да им ја пеете на вашите родители во овие убави празнични денови. Научената песничка, доколку сакате, можете да ми ја испратите во коментар. Среќен празник, се гледаме следен пат.